Во редовниот циклус на освежување влезе серијата 3. Компактната лимузина е еден од најпопуларните модели во класата, па БМВ се потруди да го приближи во изгледот и опременоста со најновите изведби на куќата. На прв поглед забележлива е новата маска на ладилникот и редизајнираните лед светла кои даваат силен визуелен впечаток. Интервенирано е и на задните светлосни групи, па сега двете изведби, лимузината и караванот, изгледаат пософистицирано. Дека апострофот е ставен на динамичноста покажува реструктурираната понуда, во која во стандардната спецификација опфаќа долга листа на ставки. Стилскиот динамизам се истакнува со пакетите на опременост M Sport и M Sport Pro, кој е нова ставка на опции, па се до зголемувањето на палетата на бои. Интериерот на рестилизираната тројка е типичен за марката. Возачот е во центарот на вниманието и околу него е распослан заоблениот дисплеј. Информацискиот дел од 12,3 инчи е зад управувачот и се спојува со централниот контролен дисплеј од 14,9 инчи. Поради тоа, бројот на механички прекинувачи и контроли е сведен на нужен минимум, а повеќето функции може да се манипулираат со говорни команди. Стандардно се вградува осумстепениот автоматски менувач кој наместо палка доби дискретен прекинувач. Тој ќе ја пренесува силата на четирите бензински и исто толку дизел мотори со четири и шест цилиндри, а спектар од 150 до 374 коњи. И двете каросерии се достапни во моќните БМВ перформанс изведби со ултраспортски карактеристики и погон на сите тркала xDrive. Интелигентниот систем е достапен кај два дизели, два бензинци и кај плагин хибридните изданија. Покрај електрификацијата на која БМВ работи забрзано, императив е безбедноста. Веќе од стартното ниво на опременост, долга листа на асистенти му помагаат на возачот во неговите задачи. Според проектираните цени во Германија, обновената серија 3 ќе чини од 34.490 евра. Покрај новата серија 3, баварците ги почестија октанските сладокусци со CLS, изданието на M4. За да ја заслужи оваа ознака, тој беше подложен на строга диета и суптилни инженерски доработки, заради што со право се декларира како автомобил најблиску до тркачките, но сѐ уште легален за јавните патишта. Што сѐ може ќе дознаат само 1000 купувачи, а другите ќе мора да се задоволат со бројките кои велат дека има 550 коњски сили кои, пренесувајќи се на задните тркала, за жал само преку автоматски менувач, ќе го забрзаат до 100 на час за 3,7 секунди. Најважната бројка, цената веќе е позната и во Германија ќе се продава за 165.200 евра, што е двојно повеќе од стандардната изведба на M4. Производството на серијата, ограничена на 1000 примероци, започнува во јули.